може. Значи, јас сум Марија Ристаска и сум експертка за родова еднаквост. Многу ми е драго што соработувам со Општина Делчево, со Комисијата за еднакви можности, координаторката за еднакви можности на општината. Ова е една од шампионите општини, од која причина? Заради тоа што без помош од надворешни донации, финансиски институции или пак, нели, меѓународна помош, и го спроведуваат Законот за еднакви можности на начини на кои што и самиот закон бара, а тоа е да развијат политики, да развијат акциски планови, програми кои што ќе ја подигнат родовата еднаквост во општината. Оваа мерка е, која што денеска ја спроведуваме, во суштина една посебна мерка со која се подигнува свеста и знаењето на целиот училишен кадар во општина Делчево за родовата рамноправност. Нашата цел денеска е да го подигнеме знаењето за родовите концепти, да разговараме за методите и начините како се справуваат со родовите улоги, со родовите стереотипи во училницата, како ги разбиваат истите и на кој начин во суштина воспоставуваат еднакви односи помеѓу момчињата и девојчињата. На основа на оваа прва активност со училиштата, се надеваме дека ќе развиеме акциски планови во самите училишта и ќе направиме посебни мерки преку кои ќе ги јакнеме девојчињата, ќе ги јакнеме момчињата со цел тие да превземат еднакви улоги и во домот, и во општината, и во државата понатака. Кои досега активности се спроведени пред овие обуки? Значи, ова е прва и што конкретно ќе се случува? Да. Ова денеска е прва обука што ќе ја спроведуваме со наставниците од трите општински училишта во нашата општина. Значи, мене ме радува фактот што на оваа обука голем дел од наставниците кои што ги поканивме дојдоа на обуката. Обуката ни е на тема со едукација до родова сензибилизација на наставниот кадар, а со тоа индиректна едукација на учениците во училиштата. Значи, оваа наша обука денешна е дел од програмата на Комисијата за еднакви можности на општина Делчево, која што пак програма е дел од двата стратешки документи кои што претходно ги донесовме, а тоа се Стратегијата за родова рамноправност и Акциониот план за родова еднаквост за 2020 година. Ние во нашите планови и програми имаме предвидено уште девет проекти што се надевам успешно ќе ги реализираме, како и денешната обука.